Najkarakterističnite i najspecifičnite makedonski narodni везови сублимирани во авторска изложба на етнологот Горданче Видиник, деновиве можат да ги видат виничани како и посетители од околните населени места. Деновиве музеот Теракота за прв пат пред своите посетители ја отвори изложбата која го презентира македонското народно творештво преку избор од најкарактеристичните и најраспространените македонски везови. Автор на изложбата е етнолог-советник Горданче Видиник. Изложбата деновиве ја посетија и поголем број ученици од Виница и Кочани, а таа ќе биде отворена се до 1 јуни. Се до почетокот на 20-тиот век населението во руралните средини самостојно ги задоволувало сите свои потреби со изработка на предмети во собствена режија и организација. Од лен, коноп, памук, волна, жените изработувале разновидни ткаенини, од кои се правела облека за секојдневна и за празнична намена. Празничната облека секогаш била надополнувана со вес, една од најприсутните техники на украсување во Македонија. Везот како украс најмногу бил застапен кај женската нос се изработувал главно на домашно ткаено платно, најчесто памучно или ленено, со употреба на домашни волнени конци, сукани и одвојувани само со раце, а некади со свилени и срмени. Преку определени форми, бои или техники, везот ја одредувал народната носија од секоја област, играл улога на диференцијација по возраст, значело определба на дадена обштествена положба или пак представувал специфичен елемент на обредноста. Изложбата на народни везови беше отворена по повод 8-та музејска ноќ на музеот Теракота.